За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите мисиркини шницли во ароматичен сос. Мисиркините шницли ги посолуваме. Ги ставаме да се пржат на загреано масло во тава на огањ. Откако ќе поруменат од двете страни, ги ставаме во огнеотпорен сад. На преостанатата мрснотија во тавата на огањ ги ставаме шампињоните да се пржат. Откако шампињоните ќе се запржат, го додаваме доматниот сос. Феферонката ситно ја сечкаме. Ја додаваме во тавата. Потоа го додаваме ориганото. Гранчето босилек го кинеме на парчиња и него го додаваме во тавата. Потоа ја додаваме киселата павлака. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Откако сосот ќе ја добие потребната густина, го додаваме во огнеотпорниот сад. Моцарелата ја сечкаме на тенки парчиња. Ги редиме парчињата врз сосот. Садот го ставаме во рерна. Печеме 20 минути на температура од 200 степени. Од едната страна на чинијата за сервирање ги нанесуваме претходно сварените тестенини во форма на школки. До нив скалесто ги сервираме мисиркините шницли во ароматичен сос. Декорираме со гранчиња босилек. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 50-ина минути.